Социјалната инспекција ќе утврдува дали имало пропусти во постапувањето на социјалните работници со семејството чии три деца загинаа во пожарот што се случи минатата недела во Велес. На семејството му било понудено сместување под кирија уште пред да се случи трагедијата, но тие одбивале, тврди министерката Царовска. Царовска без конкретен одговор на прашањето зошто социјалните работници покрај тоа што виделе во какви мизерни услови живеат децата, не реагирале веднаш. Инспекција беше и во петокот на терен во центарот и денес ќе имаме инспекција. Чим ќе има извештај од социјалната инспекција, не е она која што го истражува случајот, тоа се сосема друга постапка, ќе можеме да ви ги дадеме запасниците, тие се јавни за увид без никаков проблем, за да видиме дали некаде има пропуст. Фактот што еден социјален работник работи со дури 500 семејства според Царовска влијае на ефикасноста на системот за социјална заштита. Ваквата трагедија е уште еден доказ дека се потребни системски промени, вели министерката. Системот е така поставен да одговорноста на социјалниот работник во моментот во законот е така, завршува моментот на исплата на одредено социјално право. Од Центарот за социјални работи во Велес се изјаснија дека не чувствуваат одговорност и дека направиле се што било во рамки на нивните надлежности. Родителите на децата денеска треба да дадат исказ пред полицијата. Од исказите и прибраните докази надлежните ќе треба да утврдат кој ќе одговара за ужасната трагедија и против кого ќе бидат поднесени кривични пријави. Теона, Петар и Драгана загинаа во пожарот кој ја зафати нивната импровизирана куќа во местото Вршник во близина на Велес, откако родителите ги заклучиле дома сами и заминале да пазарат.